На Универзитетот го Оцеделчево Штип денеска беа промовирани нови доктори на науки, кои своите докторски студии ги бранија годинава. Немојте да имате сомнение дека сте на правото место, немајте да имате сомнение дека дипломата добивате на правото место и немајте да имате сомнение во вашето знаење кој сте го добиле, по соработка со нашите професори, кои се елитни професори, кои знаат што прават и знаат што работат.